Дали знаете дека мајката во периодот на доењето треба да внесува дополнителни 450 до 500 калории дневно? За продукција на млеко, телото дневно троши од 400 до 800 калории. Ако се прашувате дали ќе ми се зголеми телесната тежина, одговорот е не. Ако се прашувате дали треба да се ограничи внес на одреден вид на храна, препораката е да се придржувате кон пирамидата на исхрана. Ограничете го внесот на кофеин на максимум 300 милиграми дневно. Бебо нуди препораки за дневен внес на хранливи материи, совети за избор на храна и информации кои намирници влијаат на производството на млеко. Сето тоа е важно за вашето здравје, а различните вкусови во мајчиното млеко му помагаат на бебето да се навикне на храна без млеко подоцна. За повеќе совети од стручни лица и поддршка во доењето, следете ја Бебо.